гледаме дека актуално денобиве е зарадувањето. Затоа ќе зборуваме со Ајета Сановски, инспектор, комунален инспектор во Општина Долнини. Здраво. Имаме неколку прашања за вас. Ова е првото прашање е како е состојбата со аерозагадувањето во Општина Долнини? Проблемот со аерозагадувањето во Општина Долнини, ние во Општина Долнини немаме проблем со тоа. Со тој проблем, привидејќи немаме фабрики и знаете дека Општина Долнини не е Општина во, речеме, со населени места, не е в град да имаме проблеми со тие работи. Соработува ли населението против загадувањето? Па соработува, да, да. Има ли вишок кадар во јавно комуналско предпријатие? Вишок кадар има, привидејќи нема доволно механизација, работиме во тоа за да се набават појче механизација и кој ќе се набават механизација нема да има вишок кадар. Се чистат ли депоните? Се чистат од време на време, да. Што се смени или поразлично со вашето доаѓање во споредба со минатото? Па нема нешто сменато, исто е како што беше порано и сега, нема некој проблем, така добро е. Дали се чистат руралните средини? Да, се чистат од време на време.